Иако првата контролка пред почетокот на пролетниот дел од третолигашката фудбалска конкуренција, фудбалскиот клуб Регалница од Делчево имаше закажано за 6 февруари во Кочани, сепак првиот натпревар кој како контрола ќе мора да се одработи од страна на фудбалерите на делчевскиот тим ќе се случи утре, каде во 13 часот на градскиот стадион во Делчево ќе гостува екипата на Тиверија од Струмица. Од стручниот штаб ги покануваат љубителите на фудбалот од Делчево да присуствуваат на интересен натпревар во кој ќе може да се видат уште еднаш квалитетите на тимот кој напролет ќе го води новиот тренер Љупчо Стојковски. Инаку како што првично беше закажано вториот контролен натпревар, фудбалерите од Делчево ќе го играат против екипата на фудбалскиот клуб Осогово од Кочани, натпревар кој ќе се одигра во првично договорениот термин на 6 февруари во Кочани.